Stand Up Македонија. Многу ми се свиѓа една дефиниција за корупција, вика, корупција е власт плюс монопол минус транспарентност. Е, ние имаме власт, а имаме и монопол. Е, на пример, да кажеме, монопол е Топлификација. Добро де, ама до скоро беше, нели? Топлификација, топлификација, ти си порнограција, алчна си за пари од млади и стари, џабе против тебе петиција, лоша си ко шпанска инквизиција. Инкасантите твои се легија црна, ти влезат ли дома те дерат ко срна. Ако се криеш, те палат на клада, не чекај помош од оние во влада. Е, топлификација, топлификација, злосторничка си организација. Бедните за тебе се таргет или мета, од тебе владата корумпирана цвета. А има уште еден монопол, не знам дали сте слушнале за него, овај ЕВН. И нели изгорени ние малите луѓе на оваа држава од овие монополи, а нема кој да те заштити. И нормално шо му преостанува на малиот отчаен човек освен да колне како баба наместо да опцуе ко маж. Па ја така смислив една клетва и се надевам дека многу брзо ќе ги стигне овие два монополи. Вака иде. Црна се чума зададе, магаре диво да ви го кладе. И ваши мајки, сестри и стрини да облюбат црни беркширски свињи. По куќи да ви шетаат голи црнци, за лепче да продавате стари грнци. Да даде горнион да се греете на свеќи, ноќе да спиете во јутени вреќи. Светлина правете од кремен камен, на најбедниот клошар да не сте му рамен. Ако сте темплари црни или масони, да не куртулите од хемороиди и од тампони. А ако сонувате ритуали, пентаграми и пирамиди, да ве мочам сите од ќерамиди.